Драги мои јарци, со знак и подзнак за вас енергија за 16.12.2025 година, па да видиме, драги мои јарци, во каква енергија ќе бидете денеска или пак каков смер ќе земете денеска за случка, настан, енергија која што ќе ве окупира во целиот ден. Ајде да видиме, драги мои јарци, за вас што сакаат картите да ни соопштат. Седум купови, енергија осум мачеви и енергија витезот на пентаклите. Ова е една енергија која што сите вас ќе ве стави на размислување, да бидете во ваша асертивност, да избегнете една енергија која што вели затвореност. Вие сте премногу затворени. Енергија кога се работи за ваши инспирации или пак за понуди кои што ќе ги имате и премногу денеска. Енергија да раскрстите со нешто лошо кое што ви е дадено како енергија која што од овие седум купови ќе земете еден добар смер и ќе бидете во донесување битна и важна одлука поради ваша инспиративност или пак овие инспирации ќе бидат во енергија на повеќе понуди од персони или пак персона која што е спроти вас. Енергија да не бидете во ваша затвореност, да излезете од оваа затвореност, затоа што вашата затвореност ве преокупира. Ви носи една тешка енергија каде што ќе треба и да се раскрстите со моментална ситуација која што вели да се одредите по повод ваша стабилност. Ова е витезот на пентаклите кој долго време се очекува, енергија да добиете добра понуда, која што ќе биде премногу стабилна, но и ќе земе добар стабилен енергетски дел, каде што и ќе биде стабилна материјална понуда. Енергија да се решите од вашата затвореност, да не бидете во затворена енергија, да не премногу размислувате, туку да добиете добри смерници денеска од денешново исчитување на тарот картите, драги мои јарци, затоа што ве очекува добра работа, енергија да добиете добри понуди, тие понуди ќе бидат ваша инспирација, каде што и ќе ставите крај на ваша затворена енергија, која што ќе вели, ќе одите во една подруга насока, која што ќе добиете понуда од витезот на пентаклите. Оваа енергија е долго очекувана енергија, каде што и ќе треба да се одредите каде припаѓате, зашто припаѓате, дали ќе земете добра, стабилна материјална структура, дали ќе влезете во истата и дали ќе бидете во енергија да се покренете, да се одредите за некој проект, настан, случка, која што денешните карти ви откриваат како ваша енергија за 16.12.2025 година. Ајде да видиме и совет. Токму така, вашата несигурност да си ја ставите во енергија да бидете во сигурност, затоа што сте премногу затворени, вашето срце е затворено, премногу сте во размислување, но ќе треба да се раскрстите со вашата несигурност по повод понуда која што и долго време очекувате, а која што денеска ќе ви се укаже како прилика да ваша инспирација која што била ваша и ви била понудена во повеќе енергии, во повеќе наврати, да се одредите и да добиете стабилност во вашата материјалност, љубовна енергија или пак по повод ваша работна енергија или пак сами ваша внатрешна енергетска подкрепа која што ќе треба да бидете во излезност денеска, драги мои јарци, стриктно јарци.